Добар ден. Два дена јавноста чека ВМРО-ДПМНЕ да даде одговор на едноставното прашање: кој и како ја плаќа кампањата против Зоран Заев и Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за кои што факти и документи Социјалдемократскиот сојуз покажа дека за само 10 дена чини најмалку 1 милион евра. Власта не можеше да ги демантира доказите, па се брани со молчење. Не излегоа со став колку пари досега се потрошени, но уште поважно, не излегоа со став кој ги плаќа сите овие реклами. Овој билборд зад мене чини пари. Антирекламите со кои што ја бомбардираат јавноста од телевизиските екрани секој ден чинат пари. Рекламите за црната кампања во весниците чинат пари. 1 милион евра за само 10 дена. Сега ќе ви покажеме уште еден документ што ги потврдува сомнежите за кои што подолго време говори Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Ова е конечниот извештај на Државниот завод за ревизија за сметката на ВМРО-ДПМНЕ, објавен на 15 ноември 2013 година. Во него слушнете што е наведено. Цитирам: „Изразено е мислење со резерва за вистинитоста и објективноста на финансиските извештаи на ВМРО-ДПМНЕ за 2012 година, како и усогласеноста на финансиските трансакции со релевантната законска регулатива.“ Затворен цитат. Тоа во нормална држава би било скандал сам по себе. Но има и уште нешто пострашно и поскандалозно. Погледнете ги билансите во овој извештај за расходи и приходи во 2012 година. ВМРО-ДПМНЕ како расходи пријавува само материјални расходи, услуги и амортизација, околу 280.000 евра за 2012 година, односно 16 милиони и 959 илјади денари, и 459 илјади евра за 2011 година, односно 27 милиони 752 денара. И други расходи, околу 44 илјади евра за 2012 година и 12 илјади евра за 2011 година. Во овој извештај нема податоци ниту за телевизиски реклами, ниту за билборди, ниту за платени страници по весниците. А црните кампањи на ВМРО-ДПМНЕ против опозицијата не почнаа годинава. Се менуваа слоганите, се менуваа нападите, но скапите црни реклами, вулгарни медиумски пропаганди сите овие години траат. Еве што пишува уште во извештајот на Државниот завод за ревизија. Финансиските извештаи се одговорност на раководството на партијата, застапувано од магистар Никола Груевски, претседател на ВМРО-ДПМНЕ. Затоа од претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Груевски бараме итно да излезе во јавноста и да објасни кој и како ги плаќа црните кампањи на ВМРО-ДПМНЕ против Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Како и кој ги платил претходните негативни кампањи против опозицијата? Бараме владеачката партија да достави на јавноста конкретни фактури со кои што во моментов ги плаќа минутите телевизиско време, фактурите со кои што ги плаќа билбордите и фактурите со кои што ги плаќа рекламните страници во весниците. Ако тоа не го сторат, ќе биде јасно дека за таа цел се користат буџетски пари. За партиски интереси Груевски и ВМРО-ДПМНЕ користат пари на граѓаните на Република Македонија. Овој ревизорски извештај, повторувам, со датум од 15 ноември 2013 година, отвара нов мега скандал во кој што е директно инволвиран претседателот на владеачката ВМРО-ДПМНЕ и премиер Никола Груевски и неговата партија ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам, повелете прашањето.